32 ученици од Штип се заболени, а 80 се во изолација, соопшти од Центарот за јавно здравје. Бројот сепак не е конечен, бидејќи во текот на денот се спроведуваше епидемиолошка анкета, пошто многу веројатно е дека овој број ќе претрпи промени. Резултатите од денешните потврдени случаи во училиштата веќе ги работиме. По направената анкета ќе знаеме колку дополнително ученици ќе заминат во изолација. Денешната ковид статистика се однесува на ученици од 10 до 18 години, односно болните се регистрирани во две основни и едно средно училиште. Дали овој број навестува загриженост? Ние на дневна основа праќаме податоци во Министерство и ги следиме, ги почитуваме протоколите. Сите укажувања ги спроведуваме од Министерството за образование. До сега работата е под контрола, нема место за паника, значи сè е во рамките на нормал. Во однос на останатите ковид заболени, од Клиничката болница Штип потврдуваат 45 на болничко лекување, на кислородна поддршка и еден починат од Штип на возраст од 69 години.